Zdravo, dečki. Kako što kaže Dare, moje to ime je Andrej. Ali pred da počnem so prezentacijata, najprvo sakam da se zablagodaram na vas, što dojdovte u ovaj žežok den, da prisustvujete na ovaj Beer.js i sekako do organizacijata, tako da jedan aplauz za site vas. Денес кај ќе зборам повеќе за Modern Web Debugging и како можеме да го направиме нашиот веб дебагинг или користењето на Chrome DevTools многу, многу поубаво. Но пред тоа, еден интересен факт, кастев на првата презентација затоа што требаше да фикснам баг во продакшн, така што ваги да сум доволно добар за да зборам за дебагирање. Ќе преминеме на што е агендата денеска. Како што ви кажав, ќе се фокусираме на Chrome DevTools, како било пред многу-многу години, како е денеска, како можеме ние да го направиме ова искуство подобро, да бидеме попродуктивни и на крајот имаме некои productivity tips што ќе ви помогнат у секојдневното програмирање. Па ајде да започнеме. Ајде се вратиме пред 15 години. Точно пред 15 години, јас сум имал 6 години, така што не знам точно како било искуството, но по моето истражување можеме да видиме како изгледал Chrome DevTools. Нешто вака, многу помалце табови, многу полош UX, така што вака изгледало нашето искуство и ако може да видите во конзолата има Crypto.js, тие што знаат, знаат, а тие што не знаат е многу, многу стара библиотека за енкрипција во JavaScript. Опа. Окей. Okay. Но ајде да видиме како сме правеле веб девелопмент, како сме граделе страни пред 15 години. Само да приклучиме фулскрин. Генерално, тоа што сме го пишувале, тоа го читал и браузерот. Сме пишувале чист HTML, чист CSS, чист JavaScript и било многу поедноставно време. Најакото нешто во тоа време било jQuery. Но денеска не е баш таква приказната. Имаме јазици како PUG, SAS, TypeScript, да го избегнеме JavaScript. Освен тоа, имаме фреймворкс како Angular, React, Vue и на крајот на денот имаме и мета фреймворкс како Nuxt и Next и го направи ова искуство малце поразлично од тоа што беше пред 15 години. Е да го добие овој код нашиот браузер, не може директно да знае што е React или што е Vue или што е Next.js. Затоа ни се потребни некои компајлери, компресори и трансформери како Babel, Terser и PostCSS што ни помагаат да го трансформираме кодот и на крајот build алатки како Webpack, Rollup и Parcel за да го изградиме кодот и да му го сервираме на браузерот. Е сега, гледаме толку многу импрувменти околу веб девелопментот, но што се случува со дебагирањето? Дали сме на тоа што беше пред 15 години? Spoiler alert, не е така. Има многу импрувменти и денеска ќе поминам голем дел од нив, така што се надевам ќе научите нешто. Е сега, ќе се фокусирам, т.е. прво ќе ја покажам сликата и може ја кренете рака кој од вас се пронаоѓа во сликата. Јас лично и голем дел од публиката се пронаоѓа, ќе најдеме првиот одговор на Stack Overflow, ќе го ископираме, ќе го ставиме во нашиот код и не работи како што треба и ни треба 6 сати да дебагираме. Се надевам овие 6 сати ќе бидат намалени на 3 сати после мојата презентација. Е сега, што се фокусираше и што правеше Chrome DevTools тимот овие последни 15 години? Првото нешто е пронаоѓање на нашите проблеми многу полесно. Сега ќе ви дадам еден пример. Најпрво, еден многу cool feature, што не го знаат многу луѓе, е view your author code first. Многу често, сега ќе ви покажам во пример, овдека имаме една Angular апликација, и ако го, само да зумираме, како што може да видите, има многу файлови кои не ми значат мене лично многу. Но што можеме да направиме е да кликнеме на овие три точки и да стиснеме Group by Author и Deploy. Deploy е тоа што му треба на браузерот, а Author се нашите файлови кои ги работиме. Се што можеме да направиме е да кликнеме на Source и ева го кодот на мојата Angular апликација. Го добивате истото искуство што го добивате во вашиот Visual Studio Code или вашиот Editor и е многу поедноставно да дебагирате или да навигирате низ файловите.
Сега ќе се вратиме на презентацијата. Следно што можете да направите е да ги криете и релевантните файлови. Ако се вратиме на мојата Angular апликација, гледаме дека имаме Node Modules, што мене лично не ме интересираат кога дебагирам, така што можеме да кликнеме десен клик и да ги додаваме во Ignore листата. Тие се уште нема да се скријат, ќе бидат обојани со сива боја, но се што треба да направиме е да кликнеме на трите точки повторно и да стиснеме Hide Ignore List Sources. Така што сега ми е буквално само мојата Angular апликација и немаме Node Modules и немаме релевантни файлови кои што може би да ни настане конфузија. Освен тоа, за тие што работевте Angular на времето, може да знаете за Zone.js и колку беше тешко да се дебагира потенцијални ерори. Во овој случај пробуваме да пристапиме до некој ресурс што не постои и call stack-от изгледаше нешто вака. Имаме многу голем call stack каде што доста од работите не ни се јасни која е причината за Zone.js. Нашто ни е битно е нашата компонента, во овој случај app компонентата. И еве како изгледа во денешно време stack trace-от. Се што имаме е тоа што дека во нашата app компонента на линија 15 имаме некој ерор. И ова можам да ви го покажам и во мојата Angular апликација. Ако кликнам increment и одам во конзолата, ќе добиеме некој си stack trace, тој можеме да го прикажеме и како што може да видите, точно во app компонент на линија 15 јас имам некој ерор. Исто така, опцијата да ги видите сите фреймови е се уште тука, со кликање на Show 86 More Frames, каде што има по-детален stack trace. Следно е да ви објаснам малце како DevTools знае што да игнорира. Дали користи некоја AI магија или нешто, ChatGPT или не знам. Одговорот е едноставен до некаде. Целата магија се нарекува Source Mapi. И со source мапите Chrome DevTools знае што да игнорира и што да не игнорира. Е сега, како успеале да стигна до тоа игнорирање на ирелевантните файлови или игнорирање на ирелевантните stack trace-ови? Во овој пример, каде што имам некоја си source мапа, можеме видиме дека имаме некој си Pu.js, што е мој личен код, и Lib.js, кој не ми е во интерес да го гледам во моите debugger experience. Се што можеме да направиме е да го игнорираме, а тоа го правиме со тоа што Google има додадено нов array list во source мапите, што се нарекува X Google Ignore List, и додаваме Lib.js. Е, сега ова не е баш толку интуитив и треба да ги додаваме сите файлови во Node Modules, нема некако смисла едно по едно и да направиме една огромна низа, така што голем дел од овие build алатки што ви ги спомнав имаат интеграција, но прво ќе се фокусирам то кои фреймворкс веќе имаат built-in support. Angular и Nuxt.js не треба ништо да правите, built-in support имате за се ова, а за се останато како вид, Rollup и Webpack треба да имате некоја минимална конфигурација. На следниот слайд сега ќе ви покажам што треба уствари да конфигурирате. Имаме во ова една пример од Rollup конфигурација, имаме source map ignore list и едноставно се што треба да направиме е да вратиме кои файлови, т.е. кои фолдери да ги игнорираме со тоа што ќе направиме return, path includes, node modules и сме завршени. Минимална интеграција, т.е. конфигурација, но прилично брзо и едноставно. Е сега, колку од вас користите React? За жал, DevTools тимот се уште работи со React тимот и прават интеграција за DevTools, но се што може да направите е да направите тоа што го направив јас во мојата Angular апликација, а тоа е да кликнете десен клик и да ги игнорирате релевантните файлови. Ќе треба дополнително да игнорирате Webpack файлови, но доброто во ова се е тоа што треба да го направите еднаш, затоа што ви се зачувува файл локално, така што еднаш ќе го направите и ќе бидете завршени. Следно, освен ова,
Ајде сега да ве прашам колку од вас користите конзолог место debug. Ајде за следниве 10 минути да го промениме тоа и да се фокусираме на повише на брейкпоинти. Исто така и јас се пронаоѓам во оваа слика, многу повише одам на конзолог, но денеска ќе ви покажам една алтернатива на конзолог. Најпрво, ќе ви раскажам повише за трите видови на брейкпоинти. Не знам колку од вас знаете дека има три вида на брейкпоинти, ама првиот вид е обичниот брейкпоинт, каде што ќе оставите брейкпоинтот, таму ќе застане екзекуцијата на вашата програма. Логпоинт, или алтернативата на конзолог, е многу едноставна. Каде што ќе го ставите овој логпоинт, таму ќе ви испринта нешто во конзола. Исто како конзолог, но без даунсайдот да го заборавите конзологот и треба да фиксате PR коментари. Мисли, има десено премногу пати. И третиот вид на breakpoint е conditional breakpoint. Ово е self-explanatory, но таму каде што ќе го ставиме, треба да додадеме condition кога да застане екзекуцијата на нашата програма. Сега ќе се вратам на мојата Angular апликација и ќе ви ги покажам сите. Ако, иначе, еден протип, се во DevTools е команда и се во VS Code е команда и се во голем дел од едиторите се команди. И ако сакате да извршите нешто, кликнете Command Shift P, на ова ќе се вратам понатаму, но ако сакате да преварувате файл, кликате Command P и можете многу полесно да навигирате низ вашиот проект. Исто така, сега можете да ги користите и вашите sources, затоа што немате deployed код кој чита само браузерот. Најпрво, нема да ставам обичен breakpoint, затоа што мислам дека генерално сите сме запознаени, но ќе додадам logpoint. Се што треба да направам е да напишам counter is и да додадам this.count. Многу едноставно и многу брзо. Ако се вратим у моја конзолата, мислам дека треба да се рефрешне. Ќе пробам и вака. Да. Окей. Okay. Ајде да го дебагираме овој проблем, најверојатно е затоа што заборев заграда. Ќе се вратиме во мојата ап компонента. Ќе го едитираме breakpointот. И мислам дека нема потреба од запирката и од точка запирка. Така што, ајде да пробаме уште еднаш. Окей. Сега ќе видиме што е проблемот. Да го едитираме breakpointот повторно. Ајде да пробаме само counter is. Може би ова ќе ни помогне. Окей, сега работи. Значи нешто до мојот logpoint. Да вратиме повторно во app component. Не очекував да правам real life debugging, ама тоа е тоа. Како што може да видиме, окей. Okay. Counter is рапирка. Ще еднаш ке пробам. Сега мислам дека работи. Окей. Okay. Counter is 3. И вака можеме да го добиеме целото искуство на конзолог без да користиме конзолог. Сега ќе се вратиме и на conditional breakpoint. Ќе го избришам тука и ќе го додам на следната линија. И ќе додадеме conditional breakpoint. Сите видови на breakpointи можете да ги активирате со десен клик. Само една секунда да го отвориме ова. И ќе го активираме овој breakpoint кога каунтерот ми е 7. Okay. Така што ќе рефрешнеме страната да се ресетира нашиот каунтер и ќе стигнеме до 7 и овој breakpoint застанува. Тоа е за нашите breakpointи. Сега ќе се вратиме малце на презентацијата и ќе зборуваме за quick productivity tip што може да ви помогнат вас. Најпрво е кастомизирање на DevTools shortcuts. Ако сте научени на VS Code, а голем дел од нас сме, се што треба да направите е да одите во settings табот и можете да ги добиете овие shortcuts за Visual Studio Code и ќе ви направат вашиот developer experience исто како што ви е во едитор. Следно, прилично basic, многу од вас го знаат, но кастомизирање на пейновите. Ако се вратам во мојата Angular апликација, ако мене ме интересира мојот network tab,
можам да го наместам како прв во ордерот и тоа да ми биде многу лесно, полесно да го пристапам. Следно, за ова ќе отворам YouTube и ќе ви покажам нешто што може да помогне на многу од фронтенд девелоперите. Ќе отворам Inspect Element. И ќе ви покажам еден пример. Многу од вас имате работено со со поповер компонента како ова, што е кога ќе почнам да пребарувам нешто. Што ако сакам во Inspect Element да сменам нешто, еве, пробувам да сменам, но се гаси ова поповер компонента. Се што треба да направите, ова го има достапно дури пред 10 години, ако не грешам, во DevTools, е да го отворите рендеринг табот. Се што може да направите е да користите VS Code или DevTools команди и треба да скролнете малце подоле и да кликнете Emulate a Focus Page. И сега се што можам да направам е да си го едитирам овој поповер компонента во Inspect Element без да навлегувам во мојот код. Исто така, ако ја отворам повторно, ако ја отворам овој таб повторно, имате, може да видите дека има многу корисни работи како емулирање на Dark Focus Mode и многу други корисни работи кои што ќе ви помогнат како фронтенд девелопер. Освен тоа, имаме JavaScript снипети. Ова е пред да ви кажам како изгледаат овие JavaScript снипети. Што е JavaScript снипет? Тоа е код кој што можеме да го извршиме директно во нашиот браузер. Без да ја дефинираме без да правиме дефиниција. Најчесто се користи за некои функции што ни требаат многу често и да не го взимаме од нашиот codebase, па да го дефинираме во конзола, па така да го користиме, може да користиме еден JavaScript snippet кој што ќе ни помогне да го извршуваме кодот многу полесно. Е сега, според мене најинтересното нешто, header overrides, и може би најново мислам дека од сите овие работи, и може би мислите моментално не е толку корисно, но имам пример за тоа каде може да го користите. Додека се лоудира овој пример, ќе ви дадам една приказна, што ако работите во поголем тим, каде што вие сте во фронтенд тимот, имате бекенд тим, и отварате апликацијата, пробувате да направите request до бекендот и го добивате овој ерор, само да заврши реквестот. Али, спојлер алерт, добивате course error. Ева го. Мене, лично ќе ми го расипе денот и ќе треба да го контактирам бекенд тимот и ќе изгубам 2-3 дена. Е сега, како да го направиме ова искуство многу по-добро? Се што треба да отидеме во todos.json, во headers, да ги најдеме хедерите, имаме тука request headers и ако не грешам, треба да кликнеме десен клик. На секунда. Неа моментално, но ќе го направам тука. Еден од окей. Чека да видам Chrome дали имам, не. Не. Окей. Да, ако може да ми донесете некој MacBook да го испробам ова, ќе го поврзам мојот лаптоп. Но да ви кажам, додека чекам, се што треба да направите е да додадете нов хедер, кој што е access allow course origin, и да го додадете на wildcard и ќе ви работи ова. Кој ќе ми го донесат лаптопот, ќе се навратам на овој productivity тип и ќе ви покажам подетално. И како завршни зборови, се што имам да кажам е исто како нашите frameworks, така нашите алатки цело време еволвираат и треба да останеме љубопитни и да ги истражуваме овие алатки и да секад да бидеме up to date на што се случува. Пред да ја завршам презентацијата, прво дали имате некои прашања,
Ако не, ќе го донесеме MacBook-от и ќе ви го покажам затоа што е стварно кул нешто што мислам дека треба го види. Прашање некој? Епа идеме на MacBook онда. Само дайте ми секунда. А, не, офишен. Само требаше хром. Това е проблемът. А, вы имаш чипа спирално бъде? Да, да, да. Сел стрем? Да. А, има хром? Окей. Добро. А, не знам, али това okay. Okay. Тоа е што не сум нека. Да, ма не ми дава да ги едитирам. Не ми дава да ги едитирам тоа. Кедели. Окей. Да, да, поради некој баг, не е битно, на BeerJS каналот на Discord ќе ви покажам, ќе ви пратам демо и ќе можете да го видите, али замислете дека овој course error ќе го нема и ќе ни се лудираат реквестите. Се што треба да направите е да отправите header override. Ви благодарам. Прашања? За JavaScript од окей, ама за CSS, console lock и комбинација до дебагирање? Red border нешто? Тоа е најдоброто, освен ако не преферираш во inspect element. Јас генерално влегувам во Elements и така го правам дебагирањето на некој начин. Али да, border red и тоа е тоа. Друг некој? Супер. Ми се допадна различните breakpoints, првпат се среќавам со нешто. Ме интересира дали по IDEs ги има овие типови на breakpoints или исклучиво ова за DevTools? Во Visual Studio Code го има, во Rider са байле дознав дека го нема logpointот, conditional breakpoint и обичен breakpoint го има. Добро, и во Rider го има. Генерално мислам дека во сите IntelliJ треба сите IntelliJ продукти треба да ги има, а во Visual Studio Code и Visual Studio ги има, така што генерално 100% од едиторите го имаат тоа. Дури и на Vim.